Dragi Makedonci i naši prijatelji, следува третиот дел од репортажата, посветена на модната ревија, организирана од страна на женската секција при Македонската православна црква Свети Климент Охридски од Торонто, која што беше одржана на 19 октомври. Уживајте. Што е беше тоа што тебе те привлече да ти бидеш моден креатор, моден дизајнер? Најпрво ги поздравувам сите дами кои дојдува денеска, многу ми значи. Да, а ги имам многу на број. Да. Тоа ми е преголемо задоволство, ви благодарам. А имав чест да слушнам што збораше Маја заедно со Анџела, прекрасно представување, благодарам. Нема зашто, тоа е вистината. Мислам дека рековте доволно. А во секој случај, од секогаш имаше, иако сум по професија со бекграунд од Македонија, машински инженер, тоа не беше тоа што требаше да биде. Овај, со самото доаѓање, веднаш два месеци подоцна, започнав со студии и на вистина Бог беше голем и ме водеше на вистинските места, во вистински моменти, среќава вистински луѓе. Од мојата индустрија имав на вистина среќа да работам со да топов да топ, како што ја велам, каде на вистина научив многу и единственото нешто кое требаше да се случи после овие неколку години кариера во овој во оваа индустрија беше единствено да отворам сама свој бренд. So here's a surprise for you all. We're just going to present you the youngest fashion models, and the collection is called My Mom's Choice. Thank you.
други нежни радости са болни, не мазаса. Да ги чувам твоите очи, не ми ги дараши са. We're so proud of you.
Thank you.